Викажем се, ја викажем прв пут кога дојав ми рече, вика, ја ги ти варам кафе. И ја му викам, кафето, ео, како ова ше сега туку само ви сте, ео, ова кафенце, ми рече, ке ме го вариш. Ама не, ој сега, ама види сега, сега пробуваш да ми избламираш, еве шуљата тука, еве кажи, еве кажи на водителката. Кажи, ама не, не, верди. Ама не, ова по римско право. По римско право, ја да ти кажам. Значи ти правиш еден, пробуваш, види сега, слушай, сега се правиш смешки. И искрено ти кажувам сега, види, озбилно, другар, види. Сега ти кажа, кафе ќе правиш. Рече, дојди, Апасиев, ќе правиме кафе. Дојав ја прв ден, така, дојав. Кафе какво ми напри? Добро беше. И зашо више не ми вариш кафе? Се бламираш. Се бламираш, човече. Се бламираш, вака се бламираш. Јас ти кажам, ти кажа дека кафе ќе правиш, никакво кафе. Секој ден доаѓам, више нема кафе. За кој вариш кафе се? Керамидите. Ја реков, уваква шолја ми прај, он не ми прај. Значи, цело време ме шантра на омуна, ама ајде сега, ти се молам. Дај рече добро кафе. На кого му вариш кафе? Ај, не, не. Кажи на кого му вариш кафе. Ајде, ја се колажам, еве кажи, нека кажат другите. Еве кажи, чекај да пробам од ова. Еве, тука пишуе, прв ден дојав ја кај вас, така пишуе, по римско право ти ово. Кога дојав ја, пишуеше, еве, прочите, тука, Стојанче ќе го вари кафето. Ти не се поддржиш до тој план. Па ти го укина планот, ја, ќе се попишеш ли? Кажи дали ќе се попишеш. Кажи, другар си ми или не си ми другар? Па ајде сега. Па биди реален, човече. Еве, земете ми го имунитетот и нека ми варат кафе од утре нормално. Земете ми го имунитетот. Слободно. Мислам, дај. Па дај, еве, прочите што